Општина Штип годинава ќе понуди 49 градежни парцели. Продажбата ќе се изврши преку електронска лицитација. Парцели има за индивидуални куќи, стамбени згради и за индустриски објекти. Доколку имаме нови детални урбанистички планови кои што може да бидат реализација со јавно надавање, програмата во текот на годината ќе се надополни. Приливи моментално од реализација на програмата за градежно земјиште се околу 25 милиони денара, а финансиски средства потребни за реализацијата во однос на имотни листови, историјати и елаборати околу 1 милион и 500 илјади денари. Што се однесува за програмата за уредување на градежно земјиште, годинава се предвидени 60 милиони денари. Динамиката на реализација на програмата, бидејќи тука се работи за финансискиот дел, приливот на средства ќе биде преку надоместок за уредување на градежно земјиште. Тоа е по основ на постапки на одобрение за градење и благовремено распишување на објави за јавно надавање за отуѓување на градежно земјиште во сопственост на Република Македонија и тековни предмети кои што ги имаме за откуп на градежно земјиште со непосредна спогодба, кои што во континуитет ги поднесуваат странките за дооформување или откуп на земјиште по основ на изградени објекти.